Гласот на Америка на македонски. Преку една деценија вашиот прозорец кон сад. А сега, директно од студиото во Вашингтон. Добро вечер, ова е ТВ журналот News Flash на Гласот на Америка на македонски јазик, а во наредните 8 минути со вас ќе биде Лилица Китановска. Во ова издание, Американскиот Стейт Департмент и групата Human Rights Watch ги објавија извештаите за трговија со луѓе. Повеќе за ова малку подоцна, а сега да видиме што донесе посетата на председателот Обама на регионот загрозен од изливањето на нафта. Американскиот председател Барак Обама ќе се обрати на националната телевизија во ударен вечерен термин за одговорот на администрацијата по масивниот одлив на нафта во заливот на Мексико. Говорот ќе биде негов прв од овалната канцеларија, а ќе зборува неколку часа по враќањето од Флорида, каде ја испитува штетата. Привремениот лидер на Киргистан, Роза Отунбаева, вели дека не гледа на тамошна потреба мировнички сили да се справуваат со етничкото насилство во јужниот регион на земјата и дека Киргистан планира да го одржи референдумот за новиот устав на 27 јуни и покрај насилството. Human Rights Watch, водечка група за човекови права, ги поттикнува државите на Блискиот Исток да престанат со спонзорирање на систем на визи, за кој групата вели дека охрабрува принудна работа и трговија со луѓе, познат како кафала, што ги доведува работниците во ситуација да бидат злоставувани. Стейт Департментот синоќа го објави редовниот извештај за трговија со луѓе. Македонија годинава падна категорија подолу во групата земји кои целосно не се придржуваат до минималните стандарди, но прават значителни напори. Прилог на Јулија Велковска. Американската влада наведува дека Македонија е извор, транзитна зона и крајна дестинација за жени и деца присилени на проституција и работа. Жртвите од надвор доаѓаат од Албанија, Бугарија и Косово, а заедно со жртвите од Македонија завршуваат во Јужна, Централна и Западна Европа. Македонија годинава падна категорија подолу во групата 2, во која се наоѓаат земји кои целосно не се придржуваат до минималните стандарди, но прават значителни напори. Во тој контекст, извештајот наведува дека владата на тамошно ја засилува својата агенда против трговијата, дека за прв пат објави национален извештај за проблемот, дека во септември 2009 официјално усвои национален акционен план до 2012 и оти за прв пат од буџетот одвои средства за примена на планот. Па сепак таа не осудила ниту еден сторител за шверц со луѓе, идентификувала помал број на жртви и не обезбедила средства за невладините организации кои се бават со проблематиката, стои во документот. Стейт Департментот препорачува владата поенергично да ги гони трговците со луѓе и да ја заакне соработката со невладиниот сектор. Извештајот за трговија со луѓе 2010 што го изготвува Стейт Департментот овој пат ја одбележува 10 годишнината од клучни настани во борбата против модерното робство. Овој камион реплика поставен пред градското шеталиште во Вашингтон, каде како заложници биле држани жртви на трговија со луѓе во Флорида, е типичен пример дека ваквиот вид на робство се уште постои. Во 2000-тата, Соединетите Американски држави донесоа акт за заштита на жртвите на трговијата со луѓе, а Обединетите нации освоија документ познат како Протоколот Палермо за заштита, укинување и казнување на шверцот со луѓе, особено со жени и деца. САД во извештајот предупредуваат 13 земји од најлошата, група 3, вклучувајќи ги Иран, Северна Кореја, Куба и Бурма, на санкции поради тоа што не ги исполниле минималните меѓународни стандарди за борба против трговијата со луѓе. Во извештајот се наведува и дека 12,3 милиони возрастни и деца ширум светот во моментов се жртви на принудна работа или проституција. Американската државна секретарка Хилари Клинтон извештајот го нарече каталог на трагедии што светот не може да ги прифати. Во овогодишниот извештај за прв пат се вклучени и Соединетите Американски држави, кои се наоѓаат во групата 1, земји што целосно ги исполнуваат стандардите. Во Соединетите Американски држави има општо прифатено мислење дека универзитетската диплома е клучот за просперитет во професионалната кариера и животот воопшто. Но се поголем број образовни лица тврдат дека постојат и други можности, особено за оние кои можеби нема да успеат на универзитет.
Ова не е традиционална училница. Во програмата за занетци, во организација на Синдикатот на водоводжи и инсталатери во Сојузната држава Мериленд, Тревис, Страудерман и други студенти заработуваат додека учат. Целосно ми се смени животот, ги отплатив сите долгови, сега размислувам да создадам свое семејство. По 5-годишната програма Страудерман учи технички вештини, бесплатно. Размислувал да се запише на факултет, но решил поинаку. Професорот по економија Роберт Лерман вели дека Страудерман не е единствениот случај. На многу им е здодевно, уште во средно училиште, го напуштаат, сакаат нешто да направат, а не само да присуствуваат на наставата. Според Лерман, образовниот систем во Соединетите Американски држави е премногу фокусиран на универзитетското образование. Чад Алдерман од истражувачката организација Образовен сектор посочува на истражувања според кои колку подолго се минува на училиште, толку е поголема шансата за подобра заработувачка кариера. Сепак, не сите запишани во високото образование се успешни. Извештајот на Организацијата за економска соработка и развој од 2007 покажува дека во Соединетите Американски држави само 54% завршуваат со диплома. Згоре на тоа, Бирото за трудова статистика наведува дека од 30 професии со најголема стапка на растеж, повеќе од половината барат обученост, а не универзитетска диплома. Според Ал Клинендист, кој раководи со програмата за обучување во која учествува Страудерман, конкуренцијата е огромна. Примаме најдобрите, понекогаш по 1700 се пријавуваат за 100 места. Стивен Ларкин, подпредседател на Сдруженијето на механичари од Мериленд, вели дека компаниите директно вработуваат чираци кои се обучуваат преку Сдруженијето. Завршен чирак може да заработи до $36 на час, што е мощна добра сатница. А во утрешната емисија, дали мозокот на некои луѓе е програмиран за преземање опасни потпати? Утре во Newsflash, спасувањето на американска тинејџерка што сама сакала да го преплови светот покрај прашања. Дали вреди родителите да обесхрабруваат вакво однесување? Гледајте во утрешен Newsflash. Ова беа вестите за денеска. Го гледавте Newsflash на Гласот на Америка на македонски јазик. Јас сум Лилица Китановска од студиото во Вашингтон. А за најнови содржини посетете и нашата веб страница glasnaamerika.com. Пријатна вечер.